Здраво! Темата за генетски модифицираната храна станува се поприсутна, но и натаму не е доминантна во нашата јавност, бидејќи веројатно на прв поглед изгледа и прилично комплицирана за да се свати што тоа всушност се случува. Токму затоа денеска ја отвараме оваа тема и се обидуваме да откриеме дали генетски модифицираната храна е оброк за сиромашните или е отров, чии што последици ќе ги почувствуваме по неколку децении. Дали Македонија е слободна од ГМО? Денеска на оваа тема ќе дискутираме со магистар и режисер Софија Теодор и Кристијан Шишковски, кој што е од Скопското астрономско друштво и продуцент. Значи, два различни профили, меѓутоа пред се граѓани кои што се интересираат за оваа тема, која што ги засега сите и која што претходниве месец, можеби и повеќе, на социјалните мрежи особено се разви како посебна дискусија. Можете и вие да коментирате на оваа тема користејќи го хаштагот #ZebraMK и на нашиот Facebook пејдж. Ќе почнеме со едно општо прашање, значи иако темата се расшири, сепак реално малкумина знаат што на вистина е ГМО. Еве за двајцата. Што фактички се генетски модификувани организми во поглед на храна? Софија, повеќе. Во ред. Генетски модифицирани организми кај нас пред се можам да ти кажам дека пратениците не знаеа во врска со тоа прашање, така да јас кога отидов во собранието дури ми беше многу и чудно и срам да раскажувам што е генетски модифицирани храна, затоа што 2008 година 14.3 било кога они буквално изгласале таков закон во Македонија, каде што во правилникот за храна се пишува добро генетско модифицирани као организми, храната каква е, што е, од кај е увоз, извоз, све си има во тој законот, така да они фино лепо и ВМРО и СДСМ и да не ги бројам сите, си изгласале сите едногласно, значи тоа било 2008 година предвремени парламентарни избори. За препостувачки, значи луѓе кои што се во тој законодавен дом, кои што буквално се грижат за здравието на сите нас, нели би требало, затоа што го имаат сепак гласот од наша страна, да не знаат што е генетски модифицирана храна. Сега, генетски модифицирана храна, ја од аспект на медицина не би сакала да навлегувам во врска со тоа, тоа ќе си имате вие стручни луѓе кои што ќе кажат што конкретно. Јас можам да кажам таму само дека во врска со генетско модифицираната храна во Македонија ќе се видат резултатите кои што резултати, значи зборам под наводници, доколку се спроведе сето ова на овие простори, може да настане само за 5 години да имате кај децата аутизам, потоа да имате околу после третата генерација стерилитет кај децата, а кај сите, значи без разлика во која возраста, да имате карцином. Така да карциномот е всушност не само кој што кажуваат порано, демек само ако може глупо звучи, Бог така сакаше, си умре човекот од карцином. Не, луѓето треба малку да се освестат и да престанат такви муабети, кои што се стварно и селски и чаршишки, што ги викам ја муабети. Треба едноставно да се фокусираат на тоа, на здрава исхрана, здрав воздух и здрава почва. Тие три работи, ако ги имате вие во државата, вие имате здрав народ. А ако имате вие здрав народ, се разбира имате нели здрава популација која што утре оваа држава сепак викаат нели на младите останува. Апсолутно. Значи, како гледаш ти на ГМО храна, генерално и на генетски модификувани? Па вака искрено јас сум изненаден зашто толку се дига врева, бидејќи според мене непотребно, бидејќи ГМО тоа веќе датира од пред 10.000 години и 100% од храната која што ја јадеме ние е со ГМО потекло. Сега ќе кажам и зашто. Бидејќи под ГМО од постапката за генетска модификација подразбира вештачка селекција, хибридизација и генетски инженеринг. Значи сето тоа за генетичарите, за стручните луѓе кои што се бават во тоа поле, за нив е подеднаква постапката дали се работи за вештачка селекција или во лабораторија се екстрахира ген од еден организам и се метнува во друг. Значи, да кажеме, во првиот случај, тоа се случува природно и преку генетска мутација за секој нареден ген, односно за секој наредна мутација, тој е секогаш различен од претходниот ген. Така да, вистински, стварно, од кога почнало земјоделието, односно од кога човекот го открил земјоделието и почна да се бави со тоа, од тогаш и датира ГМО. Така да, например,
еве да кажеме најдобар пример за вештачка селекција е било кој земјоделец кој ќе посади неколку растенија и он секогаш го продолжува генот на тоа растение кое што него највеќе му одговара. Значи дали е тоа бројност, дали е тоа плодност, дали е тоа квалитет на самиот плод, вкус и така натаму. И тогаш тој ген се продолжува и така се одбира тоа што му одговара на земјоделецот. Да кажем преку хибридизација. Преку хибридизација најдобар пример е бананата. Да кажеме бананата знаеме дека нема семе. И таа е практично неплодна, меѓутоа таа е добиена преку хибридизација, односно со хибридизација опрашување на две дрва, на две палми, кои што произведуваат два различни вида на банани и при вкрстување хибридизација добиваме банана која што е практично последен ген. Но во овој случај станува збор за, како што кажа, и самиот природна генетско изменување, односно хибридизација, додека она кога се случува во лабораторијата е малку што е неприродно, знаете. Па не е природно доколку се меша ген, например, на растение со ген на животно, нели? Кико не може ова што го кажуваш ти да е добро. Ова е вака. Тоа што се случува во природата е оставено на случајност. Океј? И ние не знаеме преку таа случајност, преку таа комбинаторика на гените што ќе искочи. Но не може да се вкрсти. Јас не би се согласила. Семе од домат со не може риба, да се согласуваш дека е тоа факт, мислам. Не е тоа факт, затоа што на пример одете вие кај хунзите, хунзите се еден од најздравиот народ на оваа планета Земја. Таму не постои карцином. Како хунзите нема таму природна селекција. Па нема едино тие хунзи кои што тишле да влезат во цивилизацијата, па центри каде што може да ги диагностицираат. Ама не ми кажувајте сега за хунзите, ве молам, затоа што јас ви кажувам дека таму буквално или можеби па просечниот животен век им е испод 20 години, каде што животниот век им е 120 години на хунзите, од кои што да земете процес, но меѓутоа не можете да кажувате, убаво кажува Ели, дека природна селекција исто е у лабораторија некој кој што има пари, кој што дал на 10 будали научници, така ги кажувам, за производство. Вие мене ми кажувате дека земјоделецот преска, дека он самиот за нив е подеднакво дали тој ген мутира преку тоа чиста случајност. И за нив е добар профитот, а народот тоа што ќе се умре после тоа што ќе биде стерилен по 5 до 10 години, тоа не е во ред, односно тоа нема веза. Значи профитот на тој кој што ќе му дае парите на оние научници. Дали има такви ефекти? Како не е докажано, значи не е докажано. Не е докажано за да се видат ефекти за. Еве после една деценија на пример, руските научници, Руската академија на науки вади истражување дека третата генерација на заморчиња кои што се користени во експерти се, како што кажа Софија, стерилна, но колку такви контроверзи во јавноста. Меѓутоа, за жал, сите тие се девалвирани. А девалвирани се поради тоа што постапката при која што се истражувале тие... Морам да се крстам во емисија. Постапката која што е користена не е валидна и не е научна. И резултатите кои што се добиени не се тие кои што се барани. Добро, Кико, извини, ќе почнам да ти Ова е многу едноставно. Многу едноставно да кажеме и да видиме, да кажеме една јагода каков би имало ефект врз нас. Значи тоа е многу едноставно. Еве да кажеме прво, кога би се создало генетски модификувана ова јагода, добро, ние можеме да ставиме во лабораторија на спектограф и да видиме какви молекули има таа внатре. Не, можеме да ти ја даеме тебе да изедеш и фино лепо, нели кажуваш дека генетски модифицираната храна е добра, така да порција, доручек, ручек и вечера за 5 години. Само дозволиме да кажам поставката. Може ли да влетам со едно прашање? Сакаш мене да ме наран. Да толтре. Може ли вака во контекст на што го збориш едно прашање, значи Софија, дали ти сметаш дека ние реално не треба да ги употребуваме научните методи кои што довеле цивилизацијата до ова ниво? Не треба, затоа што ние треба да ги по твојата перцепција ние треба да ги сфрлиме и да се вратиме на натуралистичко ниво. Апсолутно и на природата, затоа што ниту една придобивка не реално една нема освен пари. Значи све е прашање на тајни заговори. Ако почнам јас таа да дискутирам тема е голема и широка. Да се држиме за храна конкретно, нека не биде за кажам нешто најотворено. Агенда, значи на овој свет е од 7 милиарди да дојдат на 4 милиарди. Па сега вие размислете што понатаму
треба да се зборува или не треба да се зборува. Ама Сега повторно ми една збориш работа. ти мене Ми за кажува Кики, теорија на заговор. ми кажува Значи, Кико, затоа што дека некој сака од 7 милиарди да ја сведе на 4 милиарди. не сакам да ти Значи, како кажам ви кој тој сака, заговор? знам кој Тоа сака. чива Само е ќе си таа прекитам идеја. на Чива тие е таа прашања, идеја? туку ќе ти одговорам за ова. Генетско модифицираната храна, ако е добра, тие заморчења, он што вика, не е научно докажано. Значи, докажале научници во Русија, докажале научници во Франција, докажале научници дури во Америка, затоа во Ама ако Калифорнија, докажале, ќе ја забранат и нема да им го пласираат на во народот. Калифорнија е забранета генетско модифицираната храна, исто сега и во Северна Каролина, а потекнаат, значи, цела иницијатива од Америка, значи луѓето паметни веќе стана, се освестија, да Обама што направи акт на Монсанто да биде заштитена генетско модифицираната храна е тргнат. Значи повеќе Монсанто нема никакви заштити од страна на владата во Америка, односно тоа го изгласаа сенаторите и конгресмените. Епа, ако он као што кажува дека као таа храна е добра, дека се уште не е као докажано, ова се побива тој факт. Затоа што ниту Русија и научниците во Русија се глупи, ниту Франција. Само што за жал не кажуваш ти факти. Кико, не може кажуваш забрана факти, да има на кажуваш на памет, ова теорија не на е заговор. факти. Ма што ми кажуваш ти мене? Значи, Како Австралија прво не забрани ми дозволи гено. да ти докажам дека тоа е едноставно да се докаже дека нешто е токсично. Како не е некако или Епа, некако. затоа ти кажувам, па тебе може ќе би те вие раниме, негативно извини, на вака нашиот што ќе ти кажам на ти, тебе ќе те раниме, например, 5 години со генетско модифицирана храна од денеска до после 5 години периодот ќе го видиме што се случува. Значи, они зеле, извини, ели едно само кратко, зеле они глувчиња и фино лепо ги ранеле. И виделе дека по трета генерација тоа глувче е стерилно. Башка тумори волкави во глава. Само за тоа што се Па знае не ми дека кажувај токму дека таа каков е студија процесот? е нелегитимна. Токму таа студија е нелегитимна. нелегитимна. Ти кажувам како ќе, значи тебе еве сега премиерот нека ти дава како е курци процесот? за наредни Каков 5 е години. процесот на испитување дали е Значи, храната како прво штетна што или не? кажав, Не сите научници се зема- глупи од цел свет. Научниците се поделени околу Не Па, се нормално поделени. тие Поделени што се- работат на истражувањата. Поделени се треба да тие се кои што поделени. Монсанто ги никој случај не кешира, се што е многу поделени. нормално. Значи, во Линковите никој случај не се кои поделени, водат се кон работи Монсанто ниту се за една некој страна. мал промил на научници кои што се против тоа. А Значи јавноста е против бидејќи се научниците, знае, бидејќи ова е јавноста, не се работи за анти-ГМО јавноста, движењето како да е ви кажам. прилично силно. Ова е Кико, имаш анти-ГМО тета, молим те, движењето морам тоа да не е врашам. силно воопшто, бидејќи тоа се работи само за неколку индивидуи кои што се премногу гласни. браво. Како И кој? имаме впечаток. Како мене на пример. Да, баш како мене, вас. да. Епа таа зашто мене не ме кешира Монсанто, да ме кешираше и ја ќе го бранев. Добро, веројатно и Кристијан не го кешира Монсанто. Повели Кристијан. Па не Се работи за информиран доволно. Повели. тоа може да одлучат гледачите кој колку Повели, информира. повели. Па ја можам да ти кажам од Софија, те темплари молам од да го Америка слушнеме. информации, па да ти ги Да го кажам ја слушнеме- резултатите да го кои се слушнеме во Америка. објаснувањето на Сакаш да Кристијан, ти те ги молам. кажам? Значи, се работи за научници кои што ја познаваат научната постапка. И од кога кажав дека ќе се земе примерок од таа храна, ќе се стави во лабораторија, ќе се види на спектрограф дали постои некоја молекула која што за нас е токсична. Доколку се види дека има некои од токсични молекули, тогаш тука престанува процесот. Доколку не покаже спектрографот дека има токсични материи, тогаш се пристапува на тестирање на глувци. Доколку и тие го поминат тоа тестирање, Да. тогаш се тестира на обично На луѓе. примати и мајмуни, а подоцна се пристапува на клинички студии, каде што доброволци се пријавуваат да јадат таа храна. Да, па И да, потоа се за се сиромашни. зима статистички податоци колку од нив заболуваат од какви болести и дали е тоа има некоја разлика со општото население. Доколку не е, тогаш се гледа дека нема ништо токсично во таа храна и може да се пласира на населението. Сега, ако тука не завршува нашата заштита, бидејќи има институции на системот, тоа не се во парламент или во влада, тоа се институции на системот кои што се грижат за квалитетна храна. Агенција за храна кај нас. Не сум запознат бидејќи имаш некои неколку се кои што се ги делат ингеренции. така да кажеме во Америка се вика Food and Drug Administration. А исто така има уште една агенција која што се грижи за контрола на болести. Сега да кажеме, доколку во населението се покаже некоја статистика дека можеби има поголема појава на карцином, на некои одредени болести, тогаш кај нив ќе се покажа таа статистика и они се јавуваат во здравствените домови да се види
од каде и што го прават луѓето, тоа што они се заболуваат од тоа. И твоите студии испаѓа дека ние треба уствари луѓево да ги тестираме и Ама некој кој е на хемотерапија. Институции кои што се грижат за нашето здравје. Ама ти ми кој е тоа здравје да се грижи некој за мене, некој што е на хемотерапија, да му дадеш ти генетско модифицирана храна. Знаеш што ќе се деси? Прави институции А ти за да знаеш се што при грижи за моето Монсанто? здравје, за да можеме ја плаќаме уште данок. А ти знаеш што при Монсанто со тие пари ги потплаќа владите и така влага уствари у сите држави. Ама како можам јас да ја поплатам владата кога јас плаќам данок на владата? Многу си наивен да ти кажам. Сега ќе ти објаснам, не се ако работи генетски за наивност, наивност се работи за апсолутно логика, е се наивност и работи за логика. глупост на куп. Значи генетско модифицирана храна, ако е арна, онда во Австралија нема да биде забранета, во Тајланд нема да биде забранета, во Унгарија нема да биде забранета, во Бугарија нема да биде забранета, во скандинавските земји, значи не исто е забранета. Една Бугарија кога се освест, како не е забранета? Па ти кажувам дека по линијата на кукуруз во Унгарија сите ги запали. На декларацијата на семето не пишува дека GMO, како цариникот ќе го забрани влезот. Тоа е тоа. Зошто немаме лейбелинг, односно етикетирање што е се и како е добиен одреден производ. Што е поради тоа што научниците се против тоа? Кој? Научниците. Научниците се последната анализа, само ова, последната анализа која што е излезена пред 3-4 дена во Америка е дека 85% од граѓаните на Соединетите Американски држави во овој момент бараат лейбелинг на секој производ, односно на етикетата да стои каков е составот и што од тоа е генетски модифицирано. Дали го ставаме сега, прашањето ми е интересот на научниците кои што не сакаат етикетирање или интересот на јавноста кој што бара да знае што јаде, па да одлучи, можеби некој сака да јаде и генетски модифицирана храна. Мислам дека јаде верува дека е штетно. Добро, можеби да не верува дека има декларација. Но не пишува дека е ГМО. Кои што нас не засегат, се запишани од позади. Значи какви има содржина и кои се практично хранливите материи кои што се најважни за нас. И ние знаеме дека ако внесуваме многу повеќе хранливи материи, односно многу повеќе енергија, тогаш ќе бидеме склонни на дебелење. Чико, извини, имаш дета? Софија, извини, едно прашање да се обрсам јас, значи дали ти мислиш дека само до храната, значи само до таа што е генетски модификувана, значи еве природно да речеме има многу други фактори врз производството на храната, врз семките, врз сите тие работи, како загадување, вода, околина, пестициди, да. Значи зашто тогаш да речеме ние мораме веднаш и по правило вината за карциноми и за сите други болести да лоцираме кај ГМО. Например, ние во Македонија моментално немаме ГМО, меѓутоа во Скопје 1300 луѓе е докажано дека од загадување значи точно така. Значи Светската здравствена организација. Зашто веднаш, например, ти страната што застапуваш, веднаш сета вина ја лоцира кај ГМО храната. Зашто и другите фактори не се земат во прашање? Сега ќе ти објаснам. Значи да речеме природно садиш семки, и тие поради загадувањето стануваат канцерогени. Темата е ГМО, не е Светската здравствена организација сама се кажа дека од загаден воздух уствари се добива карцином. Процедурата е може ли тој загаден воздух семки да се загадат на пример? Органски што ги произведуваш? Од загаден воздух, олово и така натаму, тешки метали паѓаат на почва. Самата почва ти е загадена, самата вода е загадена. Ти садиш органски семки, тие не се загадуваат. Апсолутно, од тоа се загадува и храната. Кого би обвинувале да речеме во тој случај? Кого? Први ние да не дозволиме ГМО никако во Македонија да влезе, тоа е прва работа, значи да речеме со една страна сме се спасиле. Треба да забраниме да влезе ГМО во Македонија, кога ГМО во Македонија има од 98 година. Ама јас знам дека има. Јас знам кој таму си потпишал лево десно да си прави. И дека 100% од семето кое што влегло во Република Македонија е... Сега ќе ти ја кажам и фирмата у Струмица. Ама не сакам да кажам фирми. Но не е тоа само една фирма, тоа се повеќе фирми, повеќе земјоделски комбинати. Ти што кажуваш ми е јасно, но таквите како тебе да знае дека не, па таквите како него. Јавноста има право да знае и дека 100% од храната е ГМО. Точка. Значи зашто ние све да од ова кое забележуваме дека е ГМО, освен тоа што е со синтетичко потекло. Значи тоа што е со синтетичко потекло не е ГМО. А секоја друга храна која што од природно потекло е ГМО. Ама како така застапуваш страна која што имаш ти дете, страна, ти кажам како е. Не, дете дали имаш ме занима. Ако имаш ти дете, дали ќе размислуваш вака несвесно, човече, и несовесно? Значи не можеш ти да кажеш Обама го трга. Што сум свесен јас за мојата совест, јас сум седнал и сум истражил на оваа тема.
и за да знам што се случува, што е генетски инженеринг, што е... Да, и ти наместо да кажеш дека научниците си се кешират и си бранат страна и им е гајле на бранат они страна, они се луѓе како нас исто, и они јадат таа храна. Добро, значи, тие се население. Зашто UK, владата во UK забрани парламентарците во нивното? Ама не може да забрани. Кој бе не може да... Абе, ти дали си малку прочитал нешто вака пошироко, освен тоа генетски инженеринг, што ми кажуваш? Ама ти кажувам дека некои земји забраниле влез на ГМО храна, клип за забрана на UK во влада. Да забрани физички влезот. Значи, нема на декларација не пишува. Во UK, значи во влада во UK, Камерун, лично и персонално, забрани пратениците. Ама ти пак ми кажеш некои приказни за теорија на заговор, за не знам, за некоја влада во Камерун или тоа што сака да те... Која влада? UK, знаеш која е влада? Знаеш кој е премиер на UK? Камерун. Камерун забрани буквално неговите парламентарци да јадат ГМО во бифето кај што се ранат. Нели била добра? Ако била добра и они ќе ја јадат, па и во белата куќа нели? И во белата куќа, значи ти кај што работиш може тебе да ти забрани директорот. Во белата куќа Обама и Мишел јаде органска храна, а не јаде. И што, значи Обама тоа што го јаде е добро, а на народот да им нека умре стоката таму, така? Тој ги зазима што ги ставови, тој немаш доволно информација. Кој нема доволно информација? Јас све имам, ти не си доволно информиран. Јас знам за сите земји што се се работи за теорија на заговор, значи твоите информации се теорија на заговор. Тоа е исто како да искачаш од кино, си го гледа World War Z и се кажеш дека ало бе луѓе напаѓаат зомби. Ама не ми кажи тука глупости, имаш ли дете, кажи. И сега, например, ти ми не кажуваш, немаш дете. Кога ти имаш дете, на детето твое да му даваш генетски модифицирани кашички. Ама сите го јадеме тоа. Тогаш, кои сите го јадат? Ја не го јадам. Јас знаеш што се хранам. Јас се хранам, јас се хранам 100% од храната е ГМО. Воопшто не употребувам индустријско. Кој нема избор? Ја јадам свежо овошје и зеленчук само и тоа органско и друго апсолутно ништо не јадам. Да се надополнам нова, значи околу овошјето имавме пластичен пример, спомна дека бананите се банани не јадам, знам дека се тоа хибриди и глупости. Значи банани никој од нас не сме да јаде, не треба да јаде. Па не јадам банани. Значи бананата е вештачко. Може да не, ама не треба да јаде. Значи бананите не треба реално никој да ги јаде бидејќи се вештачки, така? Што се случува преку вештачка селекција. Да кажеме, земјоделците преку вештачка селекција, поради тоа што при одгледување на патлиџани, извини, значи при одгледување на патлиџани, они секогаш го земале родот кој што е најбогат, имало најголем плод. Меѓутоа не обрнувале внимание на вкусот на овој патлиџан. Браво, и затоа после неколку години, тоа да кажеме, не знам, 5 децении можеби, овој патлиџанот изгубил вкус. Еве нашиот има вкус. Зошто тогаш не е потребен ГМО? Ако е нашиот нели велиме органска, бидејќи е зашто ми е потребен. Овој нашиот има вкус бидејќи е ГМО. Како може да е ГМО? Се појавува 95-та година, се појавува овој патлиџан кој што се вика овој flavor saver, кој што е овој генетски модификуван преку генетски инженеринг, каде што го откриле генот во тој изворниот патлиџан, тој е домат. И го вратиле во новиот, така да. Сега имаме и овој богат плод. Тоа прасе ќе го јадеш? Тебе те прашам. Значи у Канада најново ти не ги знаеш очигледно информацијиве, вкрстиле ген на свиња и на глушец. И сега прасе има, ќе го јадеш? Тоа не е точно. Кој не е точно? Значи не знам зашто. Ама ти човече со какви информации располагаш, смешни се дури овде да ми ги кажеш. Го преминавме веќе. Се работат за Франкенштајн теорија, мислам стварно дека вкрстиле глушец и жала. Идејата ни беше само да ја отвориме генерално темата за која што никој не зборува толку многу во Македонија. Добро е да се слушнат различни аспекти на оваа тема и токму затоа ја продолжуваме темата и утре со гости кои што се компетентни во темата на генетскиот инженеринг, значи доктори и професори од нашите факултети, така што утре во 2 часот повторно попладне ве очекуваме на Зебра онлайн, а на Алфа и на Ера телевизија во сабота во сублиматот на ова издание. Чао.